Собранието по скратена постапка ги изгласа измените во Законот за пензиско и инвалидско осигурување, за здравствено осигурување и за вработување и осигурување во случај на невработеност. Со тоа се создадува потребните услови, проектот насловен како Македонија вработува 2, да почне да се применува до крајот на оваа недела. Поволностите ги вклучуваат компаниите кои ќе се одлучат да вработат лица од различни категории и возрасти, да бидат ослободени од плаќање придонеси од 3 до 5 години. Македонија вработува 2 ќе офати 5 категории на невработени лица и тоа млади до 35 години за кои работодавачот ќе биде ослободен од плаќање придонеси и персонален данок 3 години. Втората категорија се долгорочно невработени од 35 до 50 години за кои има ослободување од придонеси 5 години. Работодавачот е должен да го задржи лицето уште најмалку 12 месеци по истекот на периодот за кој што е ослободен од плаќање придонеси или вкупно најмалку 6 години. Со третата категорија се офатени невработени над 50 години, за кои ослободувањето од придонеси е 60 месеци. Четвртата категорија се невработени над 58 години, кои во последниве 2 години биле без вработување. За нив работодавачот ќе биде ослободен од плаќање придонеси до остварување на правото на старосна пензија. Петтата категорија пак се невработени лица со социјален ризик. Ослободувањето од плаќање на придонеси ќе биде 5 години, а не треба да бидат во работен однос последните 3 месеци. Според најавите, од 27 до 37% изнесува за штедата за едно отворено ново работно место за секоја приватна компанија или во просек за штеда од околу 2000 евра годишно за секое ново отворено работно место.